По 14 часот почетокот на изборниот ден. Заврши гласањето низ изборните единици ширум Македонија. Денот помина релативно мирно и без поголеми инциденти и нерегуларности. Уште од раните утренски часови, гласачите излегоа да го остварат своето право на глас. Во Скопје, поголема фреквенција на избирачките места имаше од 7 часа до 11 часот и во попладневните часови. Дел од претставителите на избирачките места велат денот минал мирно и регуларно, почитувајќи ги протоколите за заштита од коронавирусот, како и законите за тајно гласање. Тоа е наше право, значи, мислам право и обврска како граѓани на оваа земја. Бидејќи сакам да го искористам моето гласачко право. Што ве мотивираше овој падец за да гласате? Подобар живот, подобар ден за моите деца, за сите нас, за Македонија. Па за подобро утро. За подобро утро. За Македонија. Имаме деца за децата. За се подобро, подобра економија, подобро за здравство, образование. Што ве мотивираше да излезете на гласање овој пат? Се знае, тука живеам, морам да гласам. Иако очекувањата за овој изборен ден заради пандемијата од COVID-19 беа дека излезноста ќе биде помала, сепак избирачите излегоа и го остварија своето право на глас. Белат мотив за да го дадат својот глас било надежта за подобра иднина, како и исполнување на обврската и правото на избирање на власт. Избирачкиот процес поминува во најдобар ред, уште од отварањето од 7 часот се вајле. Излезноста е според нашето избирачко место окей. Дали имаше некакви нерегуларности, некакви инциденти што забележавте? Не, немало никакви до сега и од председателот кога ми предаде смена и сега. Се е во најдобар ред, луѓето се коректни, гласат во најдобар ред и мир. Дури подобро и од кога немало вакви воредни ситуации. Речи се сите избирачки места отворија навреме утрово, а полицијата регулираше за да не се прави метеж на местата каде се гласаше, како и дали гласачите носат заштитни маски.